Здраво, јас сум Живко Гроздановски, писател и книжевен преведувач од италијански на македонски јазик и обратно. За овие карантински денови на самоизолација, како мој придонес во оваа убава иницијатива, во која преведувачи предлагаат европски автори и нивни дела преведени на македонски јазик, се решив да ја препорачам како изборно четиво книгата The Game од Алесандро Барико. Тоа е последната книга на Алесандро Барико, објавена во 2018 година и истовремено мој последен превод на македонски јазик. Се решив за оваа книга не само затоа што го третира вечно актуелното прашање на технологијата и како таа влијае на нашите животи, туку затоа што Барико овој долг есеј го има напишано на нему својствен, забавен јазик и истовремено на таков начин што ова не е само есеј, туку е истовремено и истражување, патепис и негов личен дневник, и истовремено во крајна линија е и збирка мапи, според неговата замисла, кои што на еден сосем непретенциозен начин би можеле да ни помогнат да се ориентираме во денешното време на технологија. Наскоро треба да излезе и детска верзија на оваа книга со навистина прекрасни илустрации, исто така во издание на Антолог. Тоа е мојот предлог, ви благодарам за вниманието и ви посакувам секое добро.